Пандемијата како да не влијаеше на производителите на јахти. Напротив, тие забрзаа со работа за подобро подготвени да ја дочекаат новата сезона. Но, на изненадување на стручната јавност, меѓу сите новитети, вниманието на купувачите највеќе го привлече еден модел кој ниту е нов, ниту доаѓа од познат производител, туку од турската компанија Нјумарин. Со база во Истанбул, таа располага со производствени хали од 35.000 квадратни метри и капацитет за 50 пловила годишно. Специјализирана е за високоперформансни јахти, а гамата им се состои од три серии со должина од 19 до 45 метри. Моделот 62 Flybridge, представен во 2016-та, е една од најмалите. Направена е од интернационален и динамичен тим со примена на иновативни решенија и врвна технологија. Со оглед на потеклото, изненадува со својот квалитет како при проектирањето, така и со употребените материјали. Можеби и затоа е во фокусот на искусните наутичари, најмногу од Блискиот Исток и двете Америки, но и од Шпанија, Франција и Хрватска. Просторноста што ја нуди отворената палуба е облагородена со модерниот дизајн со спортски истакнати линии. Тоа не е случајно, бидејќи располага со два Volvo мотори од по 725 коњски сили, со кои ќе постигне максимални 57 километри на час. За оние што сакаат повеќе, може да се добие со уште четири различни погонски опции со вкупна моќност до 2400 коњски сили. Тежи 28 тони, а цената изнесува доста конкурентни 1 350 000 евра.